Вести на канал 8. Добар ден. По реакциите на граѓаните, локалната самуправа на Кочани со мерки за средување на паркот во Белското Мало, каде што пред неколку дена беа фатени змии отровници, поради кои што се вознемирија жителите кои што живеат таму. Сепак, велат од општината, уредувањето на парковите не гарантира дека вакви животни нема да има, оти тие се појавуваат и на убаво уредени места. По реакциите на граѓани дека во паркот на улицата 1 Мај во Белското Мало за кратко време беа фатени две змии отровници, локалната самуправа на Кочани со мерки за средување на истиот. Имено, акциите заеднички се реализираат со вработените во комуналното јавно предпријатие Водовод. Дел од тај простор веќе имаме оплеменето со високи дрва, кои представуваше почеток на работите за вградување на урбана опрема, односно ни преостанува само да се направат патеките во комплексот, врска помеѓу детските игралишта, разговорницата и едната и другата улица, и дополнување на зелената површина од тревата со мермерна ризла, која ќе дадеше малку поубава декорација на тој простор што веќе спомнавме на улицата 1 Мај. Гицов додаде дека и ваквото уредување на паркот на оваа и останатите улици во градот не гарантира дека понатаму нема да се појавуваат змии или други животни. Оти ваквите влечоги може да се појават и во убаво уредени места. Кај нас во овој момент за посочениот парк имаме засадено трева, може би не е доволно посетено внимание да биде негувана таа трева, арнома во програмот и плановите на локалната самоуправа и на водовод, сето тоа е ќе се оствари со една динамика која ја имаат зацртано оперативните групи на луѓето од јавното предпријатие Водовод. Гицов додава дека вакви и други инвестиции и финансирања се предвидени во текот на годината и во финансискиот дел во буџетот на општината, да откако се спроведе тендерска постапка да се направат детските игралишта и разговорницата, односно патеките кои се дел од овој триаголен простор на паркот од оваа улица. Инаку, за подсетување, Делча Јованов, жител на улицата 1 Мај во Кочани, пред неколку дена фатил две змии отровници во споменатиот парк, каде што секојдневно си играат деца. Тоа доста ги вознемири и родителите од причина што се сомневаат дека отровниците ги има повеќе. Според познавачите, фатената змија е шарка, една од трите отровници што ги има во Македонија. Бројот на разведени бракови во нашата држава, а посебно во источниот регион, е во пораст и за 10 години е за три пати поголем. Најголеми последици од таквиот тренд има за децата, кои се јавуваат како ранлива категорија со ризик за одредени асоцијални појави, велат научните работници. Незапирлив тренд на пораст има бројот на разведени бракови во Македонија, а статистичките податоци покажуваат дека од година во година стапката е во постојан подем. Источниот регион не е исклучок од ваквата состојба, а посебна карактеристика е што возраста на разведените брачни партнери е меѓу 30 и 34 години. Неповолна е состојбата и во поглед на трајањето на брачната заедница, со оглед што најголем број разводи, 498, се случиле од 5 до 9 години по склучувањето на бракот. Според истражувањата на научните работници, овие бројки покажуваат дека разводите најчесто се случуваат токму во период кога децата се во најризична возраст за одредени асоцијални појави. За разлика од 95-та година кога имало 700 разведени бракови, веќе 2016 овој број ја надминува бројката од 2300, а доправо се очекува овој број да расте и понатаму, што значи голем број на дечиња се јавуваат како ранлива категорија на дечиња од разведени бракови и овие деца се еден вид деца со ризик на кој што треба да им се посвети особено внимание, но им да и се укаже на родителите дека тие може да се разведат од брачниот партнер, но не и децата, и дека е во интерес на децата што е можно повеќе да ги гледат двајцата свои родители. На тој начин овие дечиња ќе ја надминат она дискрепанца и оној недостиг од другиот родител, што секако е многу важно со цел да се превенираат во иднина одредени асоцијални појави кои што можна да се појават кај овие деца.
На почетокот од оваа година, група родители и детската амбасада Мегеши ги промовираа своите барања за измени во Законот за семејство, со што ќе се овозможи воведување на заедничко старателство врз децата и по разводот на родителите. Овој модел ќе значи дека по разводот детето не мора да избира кај кој родител ќе живее, односно и двајцата родители би имале заеднички права и обврски. Инаку, според податоците од Државниот завод за статистика, најмалку бракови 74 во текот на минатата година биле разведени во август, а најмногу 205 во декември. При тоа во околу 1000 случаи на развод имало потреба од интервенција на центрите за социјална работа за уредување на начинот на одржување на личните односи и непосредни контакти на детето со еден од родителите. Вториот предмет од државната матура ќе се спроведе на 9 јуни четврток. Матурантите од средните училишта од Кучани и Виница ќе полагаат во средното општинско училиште Лјупча Сантов. Во саботата се полагаше првиот предмет од државната матура. В четврток матурантите ќе го полагаат вториот предмет математика. Средните училишта од Кочани и Виница заради малиот број на ученици, вториот предмет ќе го полагаат во средното општинско училиште Лјупчо Сантов. Три училишта овде меѓу општински ќе полагаат во Лјупчо Сантов Кочани, тоа се училиштата Ванчо Прки од Виница, од кои што очекуваме 12 пријавени кандидати за државна матура по предметот математика, од Гошовик 13 и од Лјупчо Сантов 32 ученика. Ќе се полага во 5 училишни простории. Следното проверување, поточно полагање на државната матура е на 13-ти, кога се полагаат јазиците, 14-ти се полага англиски, француски и германски јазик, и последниот дел од државната матура е 15-ти, кога се полага изборен екстерен предмет, последниве хемија, физика, историја, филозофија, биологија и бизнис, зависно од изборот на учениците во четврта година. Училиштата се подготвени за спроведување на државната матура. Тестаторите веќе одамна ја поминаа обуката и полагањето на првиот предмет се одвиваше непречено. Така се очекува и за останатите предмети. Инаку, матурата е значаен дел во образовниот процес во многу земји во светот. Државна матура е збир од повеќе екстерни и интерни испити, со кои се проверуваат и се вреднуваат знаењата, вештините и способностите на учениците кои ги стекнале во 4-годишното средно образование. Продолжена е постапката за користење на 29 социјални станови во Кочани. Тројца од нив не ја поднеле соодветната документација и доколку поднесат и ги исполнуваат условите, договорите ќе им бидат продолжени, истакнуваат од Акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбени деловен простор на Република Македонија, Подружница Кочани. Акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбени деловен простор на Република Македонија, Подружница Кочани, ја продолжи постапката за користење на 29 стана од страна на лица со социјален ризик, на кои деновиве и мистече договорот за користење на становите од 5 години. Постапката за користење на овие станови е продолжена за сите 29 корисници. Побарањето од страна на Акционерското друштво за доставување соодветна документација до сега се изјасниле 26 лица. Од друштвото очекуваат дека и останатите тројца корисници во меѓувреме да ја достават потребната документација, со што доколку ги исполнуваат условите, договорите ќе им бидат продолжени за уште 5 години, истакна Анче Трифунов, раководител на подружницата во Кочани. Трифунов информираше и за изградбата на ламела 2, која се гради во локалитетот Текешински Лозја, непосредно до ламела 1, на површина од 1621 метар квадратен. Новата социјална зграда ќе располага со 43 стана со површина од 35 до 45 метри квадратни. Според Трифунов, изградбата на новата ламела напредува одлично и истата се очекува да биде готова до крајот на оваа година, 6 месеци порано од договорениот период за во средината на 2017-та. Со ова, бројот на корисниците на социјални станови во Кочани ќе изнесува 72 стана. Ново предупредување испрати управата за јавни приходи до граѓаните кои имаат заостанати долгови за радиодифузна такса. Во апелот стои дека тие имаат обврска да ги подмират сметките заклучно со мај годинава, а во спротивно ќе се спроведе присилна наплата. Управата за јавни приходи ги повикува граѓаните кои имаат заостанати долгови за радиодифузна такса да извршат плаќање на оваа јавна давачка во најкратко време.
бидејќи ќе започнат активности и постапки за присилна наплата, стои во писменото сообщение упатено до јавноста. Со цел обврзниците да не се изложуваат на блокирање на банкарските сметки и на дополнителни трошоци, од управата препорачуваат граѓаните за проверка на состојбата на долговите за радиодифузна такса и за проверка дали плаќањето на таксата е евидентирано, да го користат електронскиот сервис или пак со доказ за извршена уплата да се обратат во даношните канцеларии. Целта е да се осигураат дека нема да биде спроведена присилна наплата на долговите. Заради навалување на времето и трошоците за плаќање на радиодифузната такса без чекање на шалтери, граѓаните можат плаќањето да го извршат и со Visa, Maestro или Mastercard без готовинска картичка преку интернет, при тоа користејќи ја електронската услуга е радиодифузна такса. Регистрацијата за оваа услуга, велат од Управата за јавни приходи, е бесплатна, брза и едноставна, а единствено што е потребно е пристап до интернет и имејл адреса. Локалната самоуправа на Чешиново Облешево започна постапка за изработка на документација за изградба на неколку улици во населените места во општината. Објавена е тендерска постапка за избор на фирма која ќе ја работи документацијата, пошто обврска на општинската администрација е да најде извори за финансирање на изградбата на сообраќајниците. Над 1 милион и 100 000 денари планира да потроши Општина Чешиново Облешево за изработка на техничка документација за изградба на улици во населените места. До 27 јуни тече рокот на тендерската постапка за пријавување на заинтересирани фирми кои ќе ја изработуваат документацијата. Станува збор за изградба на 20 улици и кракови од улици со вкупна должина од 3647 метри. Со проектот се опфатени селата Жиганци, Бурилчево, Кучичино, Уларци, Чифлик, Соколарци, Спанчево и Бања, во кои е предвидена изградба на по две улици, како и Обштинскиот центар Облешево, каде ќе се изградат три улици. Просечната широчина на сите сообраќајници е 3 метри, а покрај тоа се планираат и по два тротоари со широчина од 1,5 метар. Обврска на проектантската фирма која ќе работи техничката документација е нивото на проектирање, обработка и опремување на документацијата да ги содржи сите придружни објекти, како подпорни ѕидови, канали за прибирање на атмосферската вода и слично, односно таа да биде во фаза на основен проект. Според условите во јавниот тендер, Општината Чешиново Облешево очекува по завршувањето на постапката изработката на техничката документација да биде завршена во период од 2 месеци, односно проектантот да ја предаде до почетокот на октомври. Потоа, обврска на локалната самоуправа останува да изнајде извори за финансирање на изградбата на улиците. Пензионерите од Кочанското здружение успешно се представија на Републичката ревија на песни и игри, што се одржа на 7 јуни во Скопје. Викендов учествуваат на манифестацијата што се организира во збратимениот град Крижевци, Република Хрватска. По завршувањето на 8-те регионални ревији на пензионерите во Македонија, во кој учествуваше Источниот регион со Здружението на пензионери на Кочани, што се одржа во Пехчево, во Домот на армијата во Скопје на 7 јуни се одржа Републичката ревија на песни, музика и игра, во кој учество земаат 27 пензионерски здруженија од Македонија, меѓу кои и Кочанското. На ревијата беа представени фолклорот, традициите и обичаите на Осоговскиот крај. Оно што го гаеме преко нашиот фолклор, а песна, музика и орот од Осогово, и со тоа настапивме со орото на три пати, имавме вкупно 4,5-5 минути. Меѓутоа, како и по традиција, и на вчерашниот ден имавме сосема успешен настап и беме бурно поздравени од полната сала во Домот на армијата. На крајот од ревијата, пензионерите од Кочани добија благодарница за соработката и за гајање на културно-забавниот живот на пензионерите во Македонија, како и за представување на традициите на македонскиот фолклор и песна во регионот од Осоговието. Од 10 до 12 јуни пак Кочанското здружение на пензионери ќе учествува во активностите што ги организира збратимениот град Крижевци од Република Хрватска. Гостувањето е на предлог на градоначалникот и Советот на Општина Кочани, а ќе учествуваат 25 членови на ансамблот во кои што спаѓаат 14 играорци, 5 музиканти и 2 пејачи. Се дава простор од саат и пол да само нашиот ансамбл од Кочани изведе програма од нашиот крај со песма, музика и ор.
Ние што ме добивме таа понуда, сигурно ви е познато да имаме стални подготовки, стални проби, бидејќи да се организира еден концерт од саа типол, тоа е едно задолжение на нашите фолклористи, музиканти и игрорци. На првата вечер, Кочанскиот ансамбл ќе биде присутен во публиката, каде што членовите ќе бидат облечени во народни носи заради збогатување на амбиентот. А во текот на вториот ден од програмата, кочанските пензионери ќе имаат можност да прошетаат низ градот Крижевци. Планинарското спортско друштво Осогово од Кучани ги продолжува своите активности со рекреативни содржини пред почетокот на летната сезона. В недела го организира традиционалниот планинарски марш од Пониква до Царе врв. В недела кочанските планинари, членови на планинарското спортско друштво Осогово од Кочани го организираат деветиот поред традиционален планинарски марш. Почетокот на патеката е од паркингот кај одморалиштето на Министерството за внатрешни работи, а потоа се искачува до Царе врв и на крајот завршува на истото место од каде што се тргнува. Најниската точка, односно стартот е на 1580, а највисоката на 2085 метри надморска височина. Вкупната должина на патеката во еден правец е 16 километри и вообичаено се поминува за 8 часа во двата правци. Таа главно се протега по планинското било над шумската граница, при што се поминува и покрај објектот на Траканската мандра на 1550 метри. Подрачјето низ кое се протега патеката е исклучително богато со печурки, шумски плодови и лековити растенија. На Царев врв предвиден е краток одмор и запознавање со околината, од каде се отвора видик кон планините Рила и Пирин во Бугарија, врвот Руен и сите други повисоки врвови во Република Македонија. Маршот кон Царев врв ќе започне в недела во 7 часот од Пониква. За сите учесници е обезбеден традиционален планинарски ручек во еден од гостителските објекти на Осогово. Клубот има обезбедено и превоз до Пониква, а поаѓањето од градскиот плоштад во Кочани е в недела во 6 часот. Заради подобра организација, препорачливо е заинтересираните граѓани за маршот да го пријават своето учество. Следете вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Следете на и на нашата веб страница kanal8.mk. Довидување.